Осветена првата православна црква во штипското село Селце, посветена на светиот великомаченик Димитрие, а подарок од семејството Митеви. Се друго е минливо, но вакво нешто, ваков дар на Бога останува вечно и за во вечноста, и овој храм ќе остане да сведочи и во времињата кои што доаѓаат, и тогаш кога ќе не нема нас, но храмот ќе сведочи за верата, за луѓето кои што живееле овде. Изградбата на црквата во родното село е давнашна желба на нашинецот Ѓоре Митев, кој со години живее и работи во Австралија. Малку носталгија, желба, никој пат не е имало тука, никој не памти дека е имало храм. Можда е некогаш, ама не знаат никој, ни постарите од нас, па беше желба некоја моја лично и со селаните збореме дека имат и они некоја желба нешто да се изграде. И така, со фамилијата малку се договориме, без проблеми, нема проблем. Првите куќи во Селце се изградени пред стотина години, но и за лошо и за арно, овдешните верници на Бога му се обраќале во црквите во соседните села, зашто свој храм за молитва немаа се до денес. Тоа редно беше да се собереме, до сега немаме црква, сега се отвори црква нова, алал да му е на Ѓоре. Да се видиме тука, беме се заборавиле, не, да ти кажам, добро е. Сега мислам за народ, од народ за народ. Ќе доаѓаме, нема што. Сѐ е убаво да биде за сите. Нека бидат живи и здрави, Господ, нека дават, нека се женат, нека се умножат. Господ нека и дава цела, ја, секој сака за тоа. За сите оние кои беа дел од осветувањето на храмот беше приготвена и превкусна манастирска манџа. Некаде околу 300 до 400 души, манастирска манџа, овчко со компири и многу е вкусно направено. 60 кила компир, 60 кила месо и другото е зарзавати. Селце е село со околу 120 семејства и етнички најмешаното село во Штипско. Овде живеат Турци, Македонци, Власи и Срби, па затоа селото може да се земе за пример за добрососедство, почит и толеранција.